Ќе се менува екстериерот на Основното училиште Гоце Делчев во Виница. Училиштето е дел од владиниот проект за инвестиции во образованието. Од почетокот на декември директорот Ѓоргиев го потпиша договорот за замена на дрвената столарија. Со овој проект е планирана комплетна замена на дрвената столарија во училиштето, со што очекуваме од наредната 2016 година да имаме поголема заштеда на електрична енергија и заштеда на огромно дрво во училиштето. Замената на петдецениските стари прозорци кои се грда слика на училиштето се само една од мерките за енергетски ефикасна училишна институција, но се очекува реализација на уште два битни проекти кои ќе овозможат комплетна заштеда и поквалитетни услови за учениците. За наредната 2016 година очекуваме одобрување уште на два значајни проекти за нашето училиште, и тоа промена на кровот и кровната конструкција и поставување на термоизолациона фасада, која исто така ќе биде од големо значење за заштеда на енергија за нашето училиште. Во изминативе неколку месеци беше комплетно реконструирана и наставничката канцеларија, а преку волонтерот на Мировниот корпус обезбедена е и нова техничка опрема за училиштето.